се број ситно до истекот на залихите на природен газ од БЕК откако компанијата синоќа крена раце и кажа дека нема да испорачува топлинска енергија од вечерва. Побараа владата да го преземе раководството се до завршување на кризната состојба во оваа грејна сезона. Но владата и регулаторна во текот на целиот ден кројат планови, а решение се очекува во последен момент. Синоќа од регулаторна кажаа дека доколку БЕК на вистина ги исклучи радиаторите, тогаш ќе ја одземат лиценцата, а државата ќе ја преземе одговорноста за испорака на топлинска енергија. Од БЕК пак велат дека според нив лиценцата нема да им биде одземена, бидејќи на преговорите со владата кои се уште траат, се повикуваат на законот за кризи според кој државата е должна да обезбеди топлинска енергија во време на криза. БЕК се повикува на член 33 од законот за кризи за да и даде на владата легална можност да обезбеди финансирање за потрошувачите на топлинска енергија. Ова не подразбира одземање на лиценците. Се уште се во тек преговорите помеѓу БЕК и владата, велат денеска од БЕК. Новиот заплет следува откако вчера владата кажа дека нашле привремено решение и за струјата и за парното. Му наложија на ТЕТО да работи 7 дена во неделата и вишоците струја да ги продава на ЕСМ по цена од 170 евра за мегават час, а топлинската енергија да биде насочена за БЕК. Но доцна синоќи од ТЕТО ја одбија понудата со образложение дека цената е прениска. Велат дека струјата што ја произведуваат од природен газ до крајот на месецот ги чини 100 евра повеќе, односно 270 евра за мегават час.